Клапското пеење е неизоставен дел од хрватската традиција. Токму затоа, Конзулатот на Република Хрватска во соработка со Македонско-Хрватското друштво, Хрватски културен центар Марко Марулич, ве покануваат на традиционален божиќен концерт на женската клапа Мела од Муртер, Република Хрватска, овој петок во католичката црква Пресвето Срце Исусово со почеток од 19 часот и 30 минути. Инаку оваа клапа од Муртер е составена од 8 членови, а името го добива по стариот муртерски збор Мела, кој означува «Стаза до морето». Од позначајните концерти ќе го издвоиме они на Фестивалот на клапски песни во Умиш, две номинации и една награда за најзначајната хрватска награда Порин во 2008 година и тоа во категоријата за најдобра етно песна, во која победија со песната «Муртерски збор». Оваа година тие беа организатори на традиционалните клапски средби во Муртер со наслов «Под латинских идрон», односно «Под латинските едра». Љубители на клапската песна, ве покануваме да присуствувате на концертот на клапа Мела, една од најпознатите хрватски клапи. Почувствувајте го медитеранскиот дух преку хрватската музика, истакнуваат организаторите на овој концерт. Инак, концертот не е само настан вреден за секое внимание, туку и настан со пошироко културно значење, кој представувајќи дел од хрватската традиционална култура во нашиот град, има за цел поврзување на двата народи на едно културно ниво. 14 декември, католичка црква Пресвето Срце Исусово, со почеток од 19 часот и 30 минути, концерт на клапа Мела. Влезот е слободен.